Ко е првичниот коментар, еве ве прашувам вас, за извештајот? Најпрво сакам да кажам дека се создава некоја перцепција дека може би станува збор за лош извештај, што не би се согласила, затоа што има навистина огромен број на други поенти кои што треба да ги имаме во предвид и тие треба да ги споделуваме со јавноста од една страна, од друга страна треба да ја видиме и реалната состојба, каде ги имаме тие предности и секако да ги детерминираме и слабостите на овој извештај. Мене ми е драго пред се, затоа што голем број од јавноста се сеќава добро дека во 2015-2016 година во тие извештаи го имавме приоритетот дека сме заробена држава, сега веќе може слободно да зборуваме, да делуваме, да критикуваме. Значи, од еден чекор имаме направено навистина голем напредок во тој дел. И тоа не смее да го заборавиме. Никако. Меѓутоа, треба да го имаме и во предвид еден битен момент во рамки на тој извештај, дека владата и администрацијата мобилизира значени ресурси и активно учествува во скрининг процесот. Ова значи дека ние сме си ја завршиле работата, меѓутоа имаме уште многу да работиме во наредниот период. А затоа сега преговори, скрининг процесот е веќе во финална фаза, но она што следува е уште дополнителна работа. Апсолутно, да. Она кое што е во рамки и во надлежност на извршната власт е да носи реформи и да прави резови онаму каде што е најпотребно, согласно своите надлежности. Но никој пат не смее да се меша и во судската власт. Затоа што судската власт е независна власт во оваа држава, дека таму мора да се прават соодветни реформи. Дури имало и соодветно инсистирање од наша страна, нели, да имам и една оценска, да речем, проверка од страна на Европската унија за сите оние случувања кои што биле тогаш во судскиот совет. Да,